Господине Груевски, минатата недела Сдруженијето за нас работи одржа состанок со надлежните, односно со РЕК Битола, ЕЛЕМ. Кажете ни зашто конкретно се разговараше на тој состанок, кои се заклучоците и еве можеби најважно во овој момент кои се тие краткорочни мерки кои ќе бидат преземени. Првен благодарам на поканата и морам да кажам дека минато неделниот состанок со раководството од ЕЛЕМ беше иницииран по претходна средба со премиерот на државата. Со тоа што сметавме дека доколку директорот на ЕЛЕМ дојде во РЕК Битола, директно ќе, не дека тој не знае, но директно ќе посочиме она што ние од надвор го гледаме, па веројатно ќе се најдеме. Некаде така и беше. Директорот не пречека многу коректно. Од негова страна на сама капија се подпишавме сите ние кои бевме таму согласно процедурите, влеговме внатре и зборувавме за сето она што РЕК, што на РЕК му недостасува. Се беше воочено, значи од филтрите до буквално до отпепелувањето и до сите ситници, па дури до она што ги засега и внатре работените во РЕК. Така да не требаше ништо да смислуваме. Оние краткорочни мерки кои се веќе предвидени од страна на самото раководство на ЕЛЕМ предходното и тоа пред него, само се договоривме да премини во некаква имплементација на истите. Бидејќи ние ништо не можеме да измислиме ново и постојат стандарди за производство на електрична енергија и согласно тоа ние само бараме да се почитуваат стандардите за производство на електрична енергија, ништо повеќе. Првата краткорочна мерка за која се договоривме беше отпепелувањето, зашто пред неколку дена пред да се случи со станокот поветување на директорот веќе одлагачот, таа машина која го одлага, која ја одлагаше пепелта надвор, ја внесува во внатрешниот дел на рудникот, не дека со тоа нешто кој знае што се направи, но барем пепелта која се разнесуваше во блиските куќи тука кои живеат, кај мислам во населението во село Новаци, барем за почеток тоа го тргна, го отклонија настрана. Се надевам дека таа краткорочна мерка наречена од пепелување ќе тргне веднаш после локалните избори, како што најави директорот на ЕЛЕМ. И тоа беше околу најкраткорочната мерка, најидната мерка што може да се преземе. Сега луѓето после тоа многу негодуваа. Мислеа дека кога ќе се сетниме во РЕК Битола, веднаш од утрената ќе престане загадувањето. Процесот за разрешување на проблемот со загадувањето е декаден, може би од неколку декади. Тој проблем мора да се решава долгорочно, тој не е проблем кој може наеднаш да се реши. Но морам да напоменам дека до тука сме стигнале затоа што некој не водел грижа никаква во овие изминати 10, 20, па и повеќе години. И затоа сега сите проблеми се натрупани и за нив треба многу време за нивно решавање, но рековме и секогаш велиме дека битно е првен да се покаже желба дека ќе се почнат. А потоа е до нас колку ќе притискаме, колку тие имаат волја институциите да преземат се што треба и тоа е тоа отприлика во таа насока некаде се движеше. Иако знаеме дека од такви договорени средби и состаноци не може кој знае колку да се допринесе, но барем сме потргнале чекор напред во овие изминати три години, се убедувавме дека РЕК Битола е загадувач или не е, па со претходните институции се уверувавме дали можат нешто да преземат или не. Многу луѓе викаа ова е стратешки објект и тоа е тоа. Така да единствена надеж, она трунка на надеж која ја имаме во себе е дека барем со ова ново раководство седнавме и разговаравме за проблемот и свесни се дека проблемот постои и дека треба да се решава. Што понатаму ќе зависи од нас. Постојат низа и на долгорочни мерки со кои може да се реши проблемот со аерозагадувањето, на пример долго споменуваното и субвенционирање на електричната енергија и така натаму и така натаму, дали можеби очекуваат имплементација на некоја таква мерка? Значи, и предходно ви кажав дека немаше прашање за кое не разговаравме, немаше проблем за кое не разговаравме, меѓу другото и за ова. Ние наметнавме наше сознание дека во нашето соседство и јужниот сосед и северниот сосед, дека постои таква пракса да оние луѓе кои се најзагрозени добиват некаква субвенција, дали на киловат час од електрична енергија, дали на основните прехрамбени продукти и така натаму, како некаква замена за оние последици кои ги трпат. Истото го предочивме и пред директорот. Тој каже дека е експерт по енергетика, но дека тој момент треба да се навистина темелно да се разгледа, бидејќи од економски аспект треба да се види од каде тие средства би се пренамелиле некаде на друго место. Сакам да ви кажам дека
так, сите тие прашања ние ги наметнавме и сето тоа го побаравме, но тоа мислам дека не оди баш така наеднаш, бидејќи тоа требало да биде во етапи решавано и бидејќи не се решило во етапи, сега наеднаш некако очекуваме сето тоа да се реши, но мислам дека пак ќе кажам постои расположение, барем она што го видовме во тој состанок, и мислам дека има начин се да се реши, само да ги преземеме искуствата во другите електрани кои се во наша непосредна близина, и сето тоа мислам дека може да се реши, и бидејќи постојат решенија, ништо не треба да измислуваме, само да пресликаме некаква ситуација кај нас. Така да зборувавме и за тоа, и мислам дека во некое догледно време ќе успееме пред се ние да издействуваме некаква бенефиција од тој вид, но јас мислам дека пред се зависи од локалните власти. Значи, зависи од оние, знаете како велат, колку едно јагне блее, толку и ќе се нахрани. Така да мислам дека ние малку сме правеле во таа насока и малку сме барале, затоа веројатно и малку сме добиле. Бидејќи барањето не е на широк со како со шолја кафе на маса и докажувајќи се кој е поголем патриот или загрижен, туку се знае како и на кој начин нештата се бараат и согласно закон нема начин, нема шанси да не бидат задоволени, но до нас е веројатно малку сме барале. И за крај би сакал да ја прашам, верувам дека за краткорочните мерки има некои дадени рокови кога треба да почне да се имплементираат. Дали доколку тоа не се испочитува, ќе побарате одговорност? И кои мерки можете вие како Сдружение, но сега кои граѓаните на Битола да ги преземете, односно да се преземат доколку тоа не се почитува? Веднаш ще кажам, колку и да звучи тоа невкусно, повеќе не бараме одговорност од никого. Првата прилика кога ќе почувствуваме дека некој повторно сака да манипулира со нашите очекувања, веднаш излегуваме на протест и тоа не мислам повеќе на оние протести да излеземе да шлукаме и да викаме уа по некого, бидејќи тоа не вродува со плод, го вроди оној плод што требаше да го вроди, таквите протести вродија кревање на проблемот на едно задоволително ниво, алармирање за истиот и веќе таквите протести се за некаков друг тип на барање. Нашите понатамошни барања, не дај Боже, ако треба да дојдеме до тој момент, ќе бидат со некакви радикални протести. Дали тоа ќе биде класично блокирање на патот кон рек Битола, класично блокирање на институциите, колку и тоа да повлекува кривична или некаква прекршочна пријава, бидејќи како граѓани не можете ништо да направите. Ако стигнете до она ниво да сите се свесни за вашиот проблем и ако видите дека ве залажуваат и ве шетаат по врати, нема друго, или да се повлечите или да направите нешто што не е можеби многу пристојно и е надвор од законот, но немате што друго. Така да доколку некој се обиде да не изманипулира повторно, јас мислам, односно сум сигурен дека ние ќе повикаме на целосна граѓанска непослушност, целосно бојкотирање на институциите, целосно блокирање на патот до рек Битола и што ќе биде понатаму, не знам. Но верувам дека некој е умен, разумен и смета дека нема потреба да дојде до тоа, бидејќи не се работи за нешто, за некаква научна фантастика, се работи за нешто што треба да се примени само, значи да се имплементира и ништо повеќе.